Welcome to CodePub, your bi-weekly dose of technology, coding, war stories, and more importantly, people. Join us as we delve into the development world, exploring these people's stories, careers, and much more. Whether you're a seasoned developer or just starting, this podcast is your opportunity to learn, grow, and connect with the tech community. So grab your headphones and jump in. For our international listeners, this episode is in Macedonian. We're actively working on adding captions and show notes so that all of our content can be enjoyed internationally. Thank you. Здраво и добродојдовте во уште една епизода на CodePub. Днес имам посебна чест да имам еден од доста интересните луѓе на македонската стартап сцена, што има доста интересна стартап приказна позади себе, со голем фандинг, со доста интересна продакт идеја, со прилично голем тим за нашиве простори. Дуле, добро вечер, добро дојде. Добро те најдов. Почнеме прво со досадните прашања. Што беше првата работа што те натера да почнеш со компјутери да работиш? Што те заинтересира за програмирање, IT и така, но како почна со целова работа? Валјда и игри, не знам, уште мало, значи правам. Стварно ми текна е дека кога бев негде пето, шесто одделение, прв пат купив баг. Тогаш почна да ме интересираат други ствари, освен игри. Пред тоа си играв, имав дома компјутер, што од мал татко ми работеше и програмираше и правеше ствари. Али однака, баг имаше пуно други работи, нели? Однака, тогаш беше едно списание, кај што имаше секција, нешто за игри да прочиташ. Ја го читав цел, нага ми текне, се вракев на кај дома со точак и однака по една уличка, без раце го возам точаков и го читам багов. Првиот број што го имам купено. Тоа беше негде 97-ма, колку сум имал, значи 13 години нешто така. Ама генерално, како влегов у тоа да разбирам повише како компјутери работат, главно беше пробувајќи да направам да ми работат игрите на Windows 95, на 486, што имав премногу долго време. И кажи го, и дури тогаш не фатив да програмирам, немав некој посебен интерес. Татко ми инсистираше да програмирам, ама на така не толку педагошки начин, како кажам. И ја, онака, ми имав лимит на колку можам да играм, не знам, ќе отиде на работа. И ми текне пасворд ке стаја на компјутерот, па ја джамперот на плочата научив да избришам епромот кај што е пасвордот стаен со преместување на джампер. И она почнав така да учам како работат компјутери ствари, почнав се интересирам, окей, што се дешава и така дали. Али прв пат кога фатив да програмирам, вистински беше отприлика на 20 години, кога ствари HTML научив и онда сватив што беше проблемот. Предходно целиот мој контакт со програмирање беше, окей, имаш, не знам, Visual C++ или некој development environment, татко ми што ми го отворил и сега треба да правам нешто, не знам што да правам. И однака, као, окей, отвараш прозори, сега пишуеш прозори, прозорот е класа и шо сеа? Као, напре апликација за датабаза на цединја. Као, ништо од тоа не беше интересно. Али прв пат кога фатив HTML, пошто пишуеш HTML и го гледаш одма на екрана. Да, резултатот е... Резултатот е одма видлив, tangible, и онда имаш instant, кажи го, како се вика, instant gratification. Така. И тоа наставно стана многу интересно. И ми текне, така имав нешто као факултет бев прва година. Иначе на економски бев. Аха. Да, не сум на... Мислам, да бев на електро или на некој да вие, ке имав интерес веќе за компјутери и такви работи. Ја, кажи го, бев добар у математика, ама не имав влечеше однака, да кажем, физика. Многу подосно во животот тоа. И она ми текне приемните за електро, физика треба полагаш еднаков као. А од економија ми беше интересно економија, теорија на игри, но ми се допаѓаш. Сам пак со игри врзан. Така. Ми текне даш Beautiful Mind излезе и каже го ми остави впечаток и затоа решив на економски ден. Anyway, значи негде ка прва факултет, сестра ми некој
Нещо и трябваше за фирмата, онака, какво вика, и софтуер направи. Я онакъв кал, почнав да шлякам нещо от PHP, да правам ствари, онака, сега се психочувам още кодът ми съм катастрофа. И браво! Функционираше това, ама беше катастрофа, никът не беше користено. Ама почнав, мислам, научив доволно за да сватам как ствари се правят. Мислам, научив ствари дека има база на податоци, дека чуваш там ствари. Дека, например, има прашања до луѓе што ги знаев, што програмираат, а тогаш беа многу малку, пази не едев тоа за хаклаб, не знам. Имав неколку другари што програмираа Visual Basic, да речеме, и однака ги прашав прости глупи ствари, као окей, имам сега веб страна у HTML направена, ама како да направам, например, кога ќе отидам на друга страна, хедерот и футерот, да не ги прекуцувам. И онда како ќе ми кажат, а па за тоа ти треба PHP, и однако, па шо е PHP, леле, уште една нова работа треба да учам. Знаеш, као динамички генерирана страна на сервер. Однако, сите тие ствари ги изодев тогаш. И после најдов работа, под притисок на моите дека као периодот играв World of Warcraft многу и ништо. Аха, добро, тоа то е добар мотиватор, да, обично. Ама знам дека ме напиња многу као, знаеш, прај нешо, најди работа, имав една работа, предходно нешо, анализи и економија правев, глупости, сам. Ова беше кога, после завршување факултет или не завршување? Не, за време, за време. А, за време се дешаваше, да, окей. Да, да. А, мислам, ја имав прва и втора година факултет, тоа висок просек на економски, трети и четврта ми беше barely passable, онака, као е 27. Значи, најчуден рекорд имам на оценки, пошто имав као деветки, десетки, прва и втора, пошто бев интуит, као учев, ми беше интересно. От кога, сконтав шо е програмирање, ја не спремав испити, ја учев програмски јазици дома, онака. И трета и четврта ми беа онака како катастрофа просекот. Само гледав да го избуткам, пошто знаев дека не кем го утнав факултетот. Сега од денешна перспектива не утнав, како многу ме научи, ама тогаш беше како учам PHP, свегаш како не спремам испити, ја двај ги спремав за до 6 кога догора ми, онака. А, така, куда го се вратам на шо зборев, кажи го, а, најдов работа и на работа имаше интервју кое што катастрофа го проведов, ама другите што беа на интервјуто испадна дека сите се испооткажале без да го завршат, ја бар го завршив. И ме примија на работа во една фирма, Артхаус, се вика. А, и кажи го, значи ова е 2007 и таму е првата година и беше онака како работав со некој што знае, екшеле програмира што беше платен за да ми покаже како. И тоаш мисля за таа година, однака ми се склопија коцките и почнав сериозен интерес развив. Мислам, као, може да 2007-2010 ништо друго не правев, само однака не се ни дружев многу со луѓе. Фокус на кариера строго. Не ми беше кариера, само беше интересно. Мислам, ја ми текна некви revelations што сум ги имал, као, имаш класа и сега од методот можеш да напиш return this. И кога правиш тоа, чейнинг можеш да имаш на методи. Вау, майнд блоун. Да, амазинг. Каква реализација. Такви работи, еднакво не можам да спијам. Морам нешто да направам со ова знаење сега, детекна. Да, разбирам. Видам на моите, не ме пипајте, јас спремам колоквиум 14 дена затворен соба, врска немам. Ја на компјутер седам и тогаш не ми беше шо програмирам битно, онака како свашта програмирам. Тек не првите ствари. Зашто те платиа да програмираш, програмски јазик зборам конкретно? PHP работа. А PHP работа, шо, окей. Значи, работав, не знам, некоја, не знам шо беше сајтот, некој, имам амерички клиенти, некоја PHP 4 направено, кажи го, платформа, се тоаш беше state of the art. Така. Знаеш, она со сервер get и post измешани, у долар сервер све можеш да добиеш. Као, да, можеш да унарадиш. За жал се сетјал. Она серверски варијабли со get, такви работи, пун со дупки. Ама не беше битно, има онака нека платформа за real estate агенти да си прават сайтови. Као, нема ве за после година дена си отидов от таму, фатев нека тезга, па најдов работа у Radix, кажи го, дел од една шпедитерска фирма, они имаа свој софтвер у PHP. Таму почнав, таму да кажеме 3 месеци седев само, пошто не ми дадоа работа и после се осеќав глупо и си заминав. А кажи го, и за тие 3 месеци знам бев има они, кажи го, тим од неколку сисадмини имаа како еден Linux сервер и на него имаа терминали закачена, okay, како 20 за агентиве, сите беа на една машина закачена, не знам зашто таков сетап. Аха. Као нема
PC-а, него беа сите со терминали на, на еден мулти-юзер сервер, кај што секој се логираш со Old аккаунт. Олдскул Unix стайл машина. Олдскул, да. И, и таму им дечкиве што беа си садмени, онака, например, од Хаклаб Илин таму го познав и овој Мартин Марковски помало од мене. Он. А, они, мислам, као, они ме научија Linux у ствари. Као, тоаш сватив и дека предходно на Windows работев. Сватив, знаеш, убаво Linux. Али пошо никад не можев да се замарам со да направам све да ми работи на проклетиот Linux, открив Mac после тоа, дека у ствари го имаш шелот, имаш све што ти треба, исто е као Linux, ама работи. Да, и тук ди изи way out. Да, и од сестра ми тоаш ми текнае помарав пари и, и ми купи првиот Mac, од тоаш сум на Mac. Као нема зе, после тоа на други работи имав, као отидов у, а, а, у Кипу. Едно време работа в ствари за, за вие, сега се IT Labs, ама па имаше кризата 2008-а во Америка, им пропадна сите клиенти, си од едва се спаси фирмата, јас си отидов, па отидов у Кипу, зашто тоа више почна Python да ме интересира. И ми текна Игор Трајковски од тајма однака рандом, рандом го познав у град на протести за цркви, овие шо беа площа слобода. А така, да. И, и да, ми викам, дај ме нешто Python да работам за тај мъка и ми дај некои скрепери да пишувам. И ги пишувам така и Python научив, ми се засвиѓа јазикот. Почнав Django да работам. И со Python најдов работа у Кипу, шо е за про кредит банка, кажи го. Фирмата таму останав 6 години. И после тоа почнав ме H4. Така да, ама тие 6 години у Кипу, например, иако работев Python, таму почнав и JavaScript посериозно работам. А, прилично стагнантни ми беа, да речеме, пошо фирмата само јас, го, јас бев сам на проектот, мислам имаше еден, два, само, немав баш од кого да учам, али тој период од животот поише више однака како иницијалниот low-hanging fruit го обрав. Сакаш да нешто да повеќе, а? Не, поише беше животот во други ствари правев, поише искачав се, дружев се, зезав, како однака не, не бев толку фокусиран на, на, на програмирање, нема везе. 2014, 2015 веќе си заменав и го пуштав на H4. Така да, да, тоа е тоа отприлика за историја така, моја така, така. Професионална. Не, добро, финансиски индустрии се генерално, барем по моето искуство, по така стагнантни спори, не се толку отворени на нови идеи и напредок, по-конзервативни се како индустрии. И не ме ни изненадува дека си имал така. Има, има причина за тоа. После, кажи го, што многу ми е јасна као ден сеја. Банките имаат пари и даунсайдот од ризикот им е многу поголем него апсайдот. Значи, кога немаш пари, можеш да превземаш ризици, пошто малце ќе изгубиш, а многу можеш да добиеш. Ако банките имаш многу да изгубиш, и према тоа се е риска врз. Ако се е риска врз, тоа однака тече у целата организација. И не пробуваат нови технологии и кажи го, на пример, ова ProCredit има, имаше famously поише риск менеджери него credit officers. Така, да, као, као поише беше она засекирана да го менеджира ризикот од средствата што ги има него да направи нови. Да, дури за банка и, многу конзервативно, така да. Да, ама и онака и софтвер и околината за правење софтвер беше да, точно, прилично, мислам, као, не сум нашол до сега банка. Со силен, со силна инженерска култура, освен може да Goldman Sachs. Ама тие се уникатна банка, многу гледи. Так. Окей, како почна со H4? Што, што беше иницијалниот драйв за да почнеш? Как, како почна целата таа работа? Па, окей, прво, важно да се напомене е дека јас и Ник Харлд, што е вториот кофаундер, бевме другари уште од 2009 година и живеевме заедно в Македонија. Он имаше вебсайт за некоја голманска опрема продавање, па така се упознавме, ја требаше нешто му тезгарам, па заклучивме дека поише сакаме пиво да пиеме заедно. И он ми рече онака, тоа што ми е дадоа понудата од Кипу, значи правиме ова дека 6 години веќе се знаевме пред да почнеме H4. И ми текне моментот на како ми дадоа понуда за работа, требаше со него да работам нешто и, и мислам да почнем однака да, да правам нешто за него. Верче, слушай, не сум многу сигурен ова како ќе излезе, однака не иде фино дружба, како прифати ја работава, што беше многу фер од негова страна и како станавме добри другари. И само стално сме го имале мојата фабрика да правиме нешто заедно, ама знаеш, не знаеш шо. 2014 он беше во, во Нјујорк, значи си замина од Македонија 2013,
И да, там он е иначе finance guy, као финанси, му е позадината, има работено за JP Morgan, па си има отидено тамо, па има свои бизнеси, починува однака интересен лик е, као сваща има пробано. И кажи го, 2014 година, значи, беше во Нью Йорк и работеше за еден голем индиски конгломерат, издава обврзници. Uh-huh. И однако узмуабет ми објасна кој е процесот. И као, ја му викам, човек, тоа е однака многу примитивно, као, како се издаваат обврзници. Мислам, сега за тоа го зборев и у интервјуан или за IT МГ. Uh-huh. Обврзниците се буквално на хартија, се документите се печатат, се дистрибуираат. Paperwork, физички paperwork. Физички, да, значи ти ги спремаш у PDF, PDF-от се принта и тоа се принта у неколку, в две-три фирми се, као Мерил и као уште една така се викаше, што се огромни фирми, зборам као милиони долари вредат, што се специализирани за принтање на финансиски тој ме документи. Бизнесот, тој ме бизнесот, да. Ама много е чудно као интерно као функционира тоа. И они ги принтаат тие и физички идат прават роуд шоу, као јас сум, пази, правиме мовет за, сега треба влезам малце у проблематикава, правиме мовет за high yield bonds, или у нормален жаргон, junk bonds. Значи тази фирми со низок кредитен рейтинг, така? Кои што издаваат обврзници, зашто им требаат пари и кои што даваат големи купон рейтс, т.е. големи камати на тие обврзници. Значи, има луѓе што сакаат да инвестираат средства во такви бондови. Што значи тоа? Дека фирмата може да рикне и да не ги добиеш никад назад парите. Да. Поголема е шансата. Ама исто така ти дава да, 8, 9, 10% за разлика од, не знам, од Deutsche Telekom обврзница дава 2%. Uh-huh. Така, така. Така да... И сега тие фирми ги го спремаат тој документ за обврзницата, кој ше опишан целото дејство на фирмата, сите трмс на обврзницата, као тој документ, зависно од фирмата, може да иди до 800 страни, го принтаат у тираж од 1000 и после прават роудшоу, као буквално седнуваат у коле и идат по инвеститори, као пензиски фондови, хедж фондови, и однака им презентираат, им даваат копија од документите физички на луѓе, однака као. Тоа не е битно, пошто као, тоа е некој као она церемонија, пошто луѓе пак ги взимаат PDF-ите за да ги читаат, затоа што од нив можеш барем со копи-пейст да извадиш податоци. А што прават после тоа? Взимаат документи ви као взимаш табела од PDF и со ја селектираш, правиш копи у Excel paste и после тоа ти е све хаос, пошто нели PDF си пробал некад да копираш, па некој аналист што е платен 100.000 долари годишно као нага седно е и ги средуе тие податоци, троши 4 дена и на шефот ке му да е, ова се financials на фирмата и овака изгледа. Многу рачен да, протест, да, пешки, звучи многу пешки. Да, катастрофа, однака како седиме и ми текна однака у матка бевме кај кумот мој однака 2015 година ага. Летото. И како правиме муабет за ова и однака како викам човек како зашо не направат вебсайт за ова. Кај што ќе го даат документот, кај што однака со клик ќе го симнеш у Excel. Одлично прашање. Табела за... Та многу разумно, нели како... Зашто принтаат уопште? Зашто не им подалат само линкови? Мислам, чак што однака направиш математика, поевтино е на секој инвеститор да му дадеш iPad. Mm-hmm. Wow. Нов iPad, да му го дадеш. Okay. И на кој што го имаш само PDF-от, отколку да ги принташ твариве. Едно принтање, фито што го взимаат, кажи го, овие принтерниците за премање на една обврзница, беше помеѓу 80 и 300 илјади долари. Вау, wow, окей. Okay. Значи, правиме мовет, значи, знаеш на што наплакаат? Обврзницата треба да иде лайф у понеделник, у недела вечер банкарот му се јавува на тој што работи у принтерници, му каже, овдека има запирка на грешно место. И овој го чека таму, работи цела вечер и ја менја запирката и они му наплакаат 150 долари за спромената запирка у PDF-от. Не се знам како. Добро. Однака, као хубаво онлайн, као имаш инстантни корекции да правиш, така као нема ништо потреба тоа. На крајата, никој не ги чита тие физички, што се... Имаше многу добра слика која бевме у Нью Йорк, у една адвокатска компанија, имаше однака као библиотека и однака рандом книга факеш и гледаш дека врзница од Кока-Кола, од 88-ма, еднаква у тврд повест книга од 1000 страни, толкава. Сајаш.
И као онака, зимаш изгледа онака како Војна и мир, онако, не знам што е, брати, као гледаш табели, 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 табели. Значи, не е од се, ово е од 50 години, онака. Така, така, така. И не се мења. Идејата беше, иницијално, абе, чекај. От тега гледам дека има опција за да се смени ова. Да, скрос. А Ник, исто така, кажи го, одмал му се уклучи сијаличка, као, да, дефинитивно. И тука почна да се развиваат други идеи за чекај малца, као, зашто цела финансиска индустрија работи на овој глуп начин. Пошто, mm-hmm. Ако седнеш и виш како адвокативе работат и банкариве, тоа е, не знам, 20 луѓе работат на документ. И има еден што го има мастерот, што е шефот, mm-hmm. И на него му праќаат 19 измени од документот и овој ги печати сите и ги реди на маса и со маркер подлека. Буквално ова се дешава од 2015 и денеска ова се дешава. Денеска се случува. Да, овака ги прават. Као, она, кажи го, track changes, ама 10 документи да дадја за track changes, не време, да, оди reconciliation напринат тоа. Што да му покажува, однака види гид шо прави. Као види, ние го имаме проблемов у софтвер, зашто кај имаш 20 луѓе што работат истиот CodeBase. Да, пошто де факто гид е многу слична проблематика на тоа што они го прават. Истата проблематика е, само што, кажи го, е код кој што е, и не е, мислам, проза. Но вика, били какви тулови имаме ние за ова. И во ваков као вика, па, као, зашто ова не, знаеш, ова треба да им го донесеме у целиот финансиски свет, не само, да еш, да хайл бонз, него сегде. Mm-hmm. И тоа беше инициалната идеја, свегаш као, со гид ке ти дојде ако ги натереш структурирано да пишуваат, значи наместо пишуваат на $200, mm-hmm. Рабарат, да пишат unit price, па unit price да може као варијабла да го менја на друго место. Ако имаш такви лайв документи, ти се отвараат однака као да се скрати времето на изработка на тие документи за многу, знаеш. Да, има простор за автоматизација тука што дефинитивно може многу време да им скрати на сите што се инволвд. Има прашањето, знаеш, ние тоа што чудевме, зашо не го прават ова? Пошто пази, правим мовет за адвокати, за банкари, кои што се најдобри во светот. Значи, збориме mm-hmm. за Harvard graduates, за луѓе кои што сигурно имале она калкулус, математика на факултет, кои што многу од нив го положиле со ACE, као со најдобри оценки и... Значи, не се смотани луѓе. Да, да, писмени се, знаат што прават. Не писмени, не, луѓе многу по-паметни од мене. Така, сигурно добар дел од нив и, знаеш, виделе софтвер како се прави и некој од нив програмираат дури, како на никој не му текнало дека, знаеш, ова што го правите вие, пошто, знаеш, легален документ е многу сличен на код, затоа што до последната запирка може да се толкува некако на суд, значи е екстремно структурирано. Mm-hmm. Не правиме го за белетристика, да, што формата е битна, него она содржината до крајна точка битна е како ќе се толкува пред суд на крајот на денот и кај се запирките и било која промена многу може да значи, значи исто како код, знаеш, испуштиш семиколон и има така престанува да работи, да. Така. И кажи го, не знам, не знаевме, не знам, идејата ми беше дека ќе ова ќе го направиме и како, знаеш. И сега, до кај дојдовме? Како беше идејата? Овака беше идејата. После тоа се почетоците. Така. Али, можам да продужам у тоа прашање. Слободно продолжи, да. Не знаев дали... Тоа ќе ми беше склидно така, да, да, слободно. Дојдовме до моментот на окей, шо правиме, као дали може да направиме. И Ник беше као, окей, знаеш, имам човек со кој што треба збориме. Тоа му беше неговиот тогашен шеф, што беше CFO на фирмата кај што работеше, а исто така му беше шеф од времето кога има работено JP Morgan. Тоа е Джо Сиферт. И Джо Сиферт е интересен лик. Значи, он е онака... У JP Morgan имаат она политика на fire bottom 20%, promote top 20% секоја година. Така. И Джо 12 години поред е промоутед. Доја до момент да е онака да работи со многу сериозни клиенти на JP Morgan. И 2012-13 еден од клиентите му нуди многу пари за да дојде да биде CFO на целиот TND-C, SRC, на целиот тој конгломерат да биде CFO и подоцна 2013 тие работи за него.
И сега Джо е онака као она постърчал на JP Morgan, као ненормално добро конектиран, се знае се много, каже го Луя, а у JP Morgan, као прави моят дека първият пич за нашата идея беше на Визвас Рагаван, така се вика ликот, шо е хед на JP Morgan за EMEA, Europe, Middle East и Африка. Mm-hmm. Прави моят за Джейми Даймон, па одма после него C-Suite Executives, па одма под нив е Виз. Mm-hmm. Значи, може да крене телефон да му се яви на Джейми Даймон, толкова висок. И он му каже на Джо 2015 година, после я спремав тази презентация, що Джо му я даде на Виз. И он му вика, аз сакам да инвестирам у ова, ако тръгнеш да го правиш, вика, ова ќе го биде. Mm-hmm. Никой ми го каже тоа, однака я бях в Франкфурт службено от Кипу. И тоа ми го каже тоа, и аз станам и идам кај шефицата му и викам, I quit. Однака, инстанам. Wow. Викам, као, зашто не, викам, починјам фирма, као, нека. Не, не, тоа што дека бев на службен пат во Франкфурт, направив друг службен пат до Лондон. Ово е прв пат како слушам некој на службен пат, однака директно да си даде отказ, браво се, која чест. Не, добро, 6 години бев таму, ќе знае си тоа. Така. И однака, као, таму идам во Лондон, се упознавме со Джо, као, много јако се поминавме тој викенд. Однака, супер беше забавно, кажи го, Джо поема нема ништо од технологија, мага се екстремно паметен лик се тие работи. Но јаков дори си го кажува тоа цело време, као, јас сум неписмен за технологија, морав да му кажам на време, човек не го кажува тоа, не е кул, ме разбереш, као, може да тебе ти звучи кул у banking circles, ама као, ќе збориме утре пред некој инвеститор, не знам, Silicon Valley или било хајава. Не влива довар, ба му. Да, не. И тогаш, пази го, најќе дел, он се вика Джо Сиферт, иницијалите му се JS. Да. Му давам стикер од Beer JS. Сварно. Пигла пиво си, ја стави на лаптопот до ден денес. Леле, браво е. И најако на света, дека ја стави на лепницата, од опачки, кога ја затворен лаптопот на него, го отвори од опачки. И тоа беше мој дека е толку егоманијак, што само си ја за себе си ја залепил. Дека не пошел лаптопот, поише му стои затворен на готвен. Вау, браво е. Добро приказно ми се свиѓа. И не е за Джо некако отвори адресарот, The Rolodec, као толку. А, Rolodec. Rolodec. Да, да. И онако, 80-ти. Се јави на двајца луѓе што ги знае, онака како првиот фандинг беше прилично. Не, прво имаше моментот на првиот фандинг го направи Джеймс Лојд на никеден пријател, кој што каже го стаи иницијалните 100.000 фунти во фирмата и со на евалуација од 2 милиони и со тоа ни скрати многу маки, затоа што меѓу нас тројца не можевме да се договориме. Океј, ја немам пари да инвестирам, Ник има нешто пари, Джо има многу повеќе пари, и сега свегаш као, може да рече, Джо, ја ке ставам 200.000 фунти, и онда као, добро, ја ке ставам 2.000 евра, што значи да ја 1% ке имам од фирмата. Чудна динамика крира, да. Многу, многу зајебана динамика, и каже го у тој момент као, иницијалната, а пошто не знаеш колку вреди фирмата. Така. Ако речеш дека фирмата вреди 100 милиони, и дека иницијално као тројца фаундери ја делиме по 33%, значи секој од нас има 33 милиони еквити. Mm-hmm. И кажи го, ако Джо стави 200.000 фунти, тоа не е голем процент од фирмата, окей. Ама ако речи дека фирмата вреди 210.000 фунти, тој случај Джо 200.000 фунти стајани ја купува цела практично. Така, многу голема разлика. И добрата ствар е што дојде пријателов на Ник стаи и ја даја иницијалната валуација и за нас, меѓу нас, онака, и као завршивме дека сите имаме по 33%. Джо малце поише од нас, ама не овезе, Джо беше мислам инструментален целиот дел, пошто без него не можеш да дојдеш до пазарот, не можеш да дојдеш ни до фандинг, реално. И од тука тргна целата работа, ноември негдека, ја се вратив назад у Скопје негде у септември 2015-та, и тргнав да барам луѓе, онака иницијално беше идејата дека ќе биде готово у јуни 2016. О, вау! Не, lessons learned. Да, да. И кажи го, тоа што требаше биде готово тогаш, после нели се експандираше, например, една од стварите со кој што многу се карав со Ники, онака као, ама не, ние мора да имаме онака документов да биде и принтаво. Без тоа не може. Викам, како да биде принтаво? Зошто нели го решававте делот со принтање?
Ама вика ти иницијално немаш да ги пребациш директно овака дигитално, сите ќе сакаат да можат да го принтаат. Као print output-от мора да биде задоволителен. Викам, шо значи задоволителен print output? Сеаш као, ти праиш, ја тргам идеи како да правам, пошто идејата беше едитор правиме наш. Правиме едитор, едиторот го праиш контент editable и принтање, заборај, мислам. Да, да. А, гадна проблематика. Мислам со page break-ој и каде шо да, да се пресече такви работи, браузерот ако го стеш сам да прави layout, тоа ќе биде, паш ка правиме табели, сојаш такви работи. Па табелата е поголема од една страна, ако ја сечеш, сојаш да. Викам, нема шанси ова да направим, мислам, првиот момент со принтање, окей, као, више знаевме, ка нема у јуни да бидеме готови, така да. Да. Ама, знаеш, тие, си, мојата иницијална замисла како требаше да изгледа, ќе вземам едитор кој што веќе постои, како онај Prose Mirror. Тој ќе го користиме и оттаму тераме дајде, смееш, као, пошто мојата идеја, имаш блог пост, само што е малце поголем, као 400 страни. Технички не можеше ни еден онлайн контент едитор да изџвака документ од 800 страни, ние у тој момент еден краток момент. Да, многу дата е тоа. Ние имавме единствен едитор, онлайн едитор направен, кој што као, ја го пишев после шпион, тоа е за да го напише прописно. Ама првата стар што има, пошто немаше ни еден друг едитор, беше дека можеш да ставиш документ од 800 страни, правиме овет за онака меморија 200-300 мега онака објекти страни глупости. А дека нашиот едитор можеше толкав документ да отвори. Као Google Docs, у тој момент, ако му качеше документ од 800 страни, крашуваш. Така, не крашуваш така. Онака се укочи. Вашиот ги отвараш и ги рираш. Нашиот ги отвараше, да. Пошто Google Docs исто беше направен со сите страни се у домот, имаш 3 милиарди домот. Тоа беше пред да мигрират во Canvas или... Пошто почнало... Пред, така. Значи, пред. Значи, ова е 2000... Canvas миграција да се деси... Многу подосно, може пред 3 години или нешто така, 4. Ама 2019-та може да свеш. Така, така. Dead Point и ние имавме рендерер што можеше директно Canvas да отиде, само што пак рендавме дом, пошо не е битно, рендавме само што се гледа. А, така, above the fold рендер. Да. Стаја со принтот беше малце поинако, ама нема ме запознавме за тоа други леврис. Anyway, као... Почнав да барам луѓе овдека. Дојде, Ник беше цело време во Македонија, он екстремно многу помогна, мислам, у убедувањето на првите луѓе од доја до H4. И првиот хајер беше Андреј, заедно со Бобо. Так. И, кажи го, муавето беше као, знаеш, со него го луѓе што знаев да прашав, као некој не е заинтересиран, таа глупости, ми дае еден другар што го имам. Хинт, као, абе, види го дечко, онака, држи, кажи го, часови за Python, го видов таму GitHub профили, викам, ове се разбира, окей, као, го убедоев да дојде, и му викам, као, окей, мислам дека, онака, зашо, сите беа со скепса, онака, знаеш, а со Андреј, најака прича беше, Андреј Бобо, викам, ај, двајцата, као, не треба да повише програмери, anyway, као, така, двајцата, а они беа другари тогаш, се дружа, имаа работено заедно у InVideos и... Да. И кажи го... Шо сега да кажем за Бурев? За првите хајерс. Не, знам, како конкретен муавет имаше тука. Не, дело не за као... Тешко беше да ги бе, а, да, причата што имаше со... И... Да. Много јако прича. Значи, тој момент... Они не беа веќе во InVideos. Имаше некоја цела прича со InPlayers и InVideos како си да, имаат поделено. Да, таму, ја знам. Ај ти беше таму, да. Е, со, да, причата беше дека у InVideos имаше македонец што беше менеджер тука и енглес кој што, каже го, е партнерот. Да, Джек Игор. Е, Джек Торовгуд. Yes. Така. Што испада дека важно име мое може да или не, нема веќе. Сменето не е лажно, ама така. Многу долга приказна. И однака сега го правиме Мовидов на пиво излезен и као да јаме ја и Ник, македонецот тука и англезот. Леле. И Андреј, ти кога се презваш Карл? Вика да не си Ник Торо Гуслушен. Као однака, као преку глави од македонци да дајат со дубија с англези да прават фирме, кога ги направотува. И са оди со тој приказ, да од објасни му дека не сме такви, ме разбираш. И објаснува се цело, на крај смо на добро.
Јако. Да им објаснам на луѓето дека не легит сме онака. Е, види, скрос можам да го разберам затоа што тој период толку изгорени бевме сите од целата таа драма што беше постим видео со онака, скрос можам да ја разберам и параноијата и сарказмот се живо во таа приказна. Да, ама ти дојаш на тој терен поставен од Джек Торогус, да. Сега треба некој да уведиш дека ок, истиот сетап, истото све, као онака, као Монти Пајтон шала некој да прави, као да, тоа е друг македонец, друг енглес. Најако е дека, како се викаш, Игор се викаше ти. Да. Него екшели го упознав во Лондон, после тоа се упознав. Сварно? Да. Okay. Па дури едно време нико нака, пошто тогаш баравме продукт менеджери многу, аха. И он многу му се допадна на Ник за продукт, ама нема веќе ниче не биде. И Андреј беше онаков као, ако дојде он, ја давам отказ. Беше, нема веќе. Ајде, може... И тоа можам да го разберам. И онака, нема веќе, мислам као, Андреј и Боба беа првите двајца и почнавме работиме, онака имавме famously. Ја ќе бидам на фронтенд, Андреј ќе биде на бекенд и Боба кажи го исто на фронтенд со мене, да, така. И, земавме на куќа на ново убаво место, земавме го прв. Аво добро мало позади Антицо. Да, одма до Дада и таму има ова на Борко Лазевски таа куќа Сликаров, ќерка му, онака како не сака да ја издава на луѓе што нема да ја чуваат. Има онака мала фирма, сваќаш, испадне мајка ме се знае со нејзе, добивме добра кирија, онака преубав беше, двор има преубав. Ново убаво место беше сварно. Да. И опа. Тука почнавме да работиме и направивме демо. Прилично брзо го направивме онака. Мислам, демото беше она статички лоудиран документ, ама чисто да покаже што би правил нашиот производ. Значи имаш ствари као, имаш број как ја кликнеш на нејзе, ти каже дека е варијабла, имаш табели симни ги у Excel, изгледа убаво, се скрола брзо, кажи го, не знам што други фичери имавме како што многу фичери што ги немаш на хартија, мислам нормално. Да. Тоа пројде кај JP Morgan феноменално. Значи JP Morgan беа, оке, ова е еднината. Мм. Тоа тоа што помогна тука е Џоја онаков како природен селзмен, значи онака буквално све може на секој да продаде. Ама и нема везе, мислам, како идејата за она што така да направиме беше стварно привлечна за банкари и почнаа они да доаѓаат со многу идеи за чеки нашиот в кастади сервис има нешто вакво. Еве би нашиот мержер на аквизишн имаат многу ваква документација, многу им помогна. Сите свеш. И се шири уствари. Да, и се шириш интересот и онака едно време станавме имаше таму као сајми што ги прават у Флорида. А имавме као буф и да таму дечки веше не беа од бизнес делов. И онака како што правите, што прават, кажи го H4, покажеме документи. Да, имаше многу грешно толкувани ствари, како имаше многу луѓе со прост проблем. Ние имаме 3 милиони документи кои што не се сканирани у OCR. И не можеме да ги преваруваме, пошто нели не се индексирани, се OCR, сваѓаш, како. Мислам, не се ни OCR, извини. Тифови се, онака. Уф, оке. И они си мислят дека H4 само ќе им ги турам ја документите. Тоа е гото индекса, боли гото све... И да, он ги претвори од текст и дигитализира. И една од стварите која што сватиме дека мораме да имаме, дека за некои клиенти, као, например, ке ти... Шо се дешава, например, што се дешава која спремаат овие high-yield bond, некат некој зафатен адвокат и ти го слика само документот, испринта, и ишкрта нешто на него ова да се смени. Ти го праќа. Го слика и го праќа и ти вика смени го. Аха, пошто тоа го прават принтерници, ве свегаш, кај они. Така, они ќе го направат тој да направат тоа за него, ќе наплатат $150 по заприка смената, ама овој каже го само го сликај го праќа. И тој интерфејс ние моравме да го имаме. И сега тоа е првиот проблем што онака како во дојде и до големи продукт караници у фирма, кај што ја не можев да му објаснам, сам ја у принцип разбира и Ники Џо дека тоа е проблем, ама од друга страна ми кажат како ова ќе биде крач привремено ќе биде онака како додека дојдеме до моментот кога што сите дигитално драфтат. Баш увек беше идејата дека ќе направиме се што треба да направиме за луѓето да дојдат на платформа и после тоа тие не. А имаше друга струја на размислување во фирмата кога што тврдеше дека ако го дадеш ова еднаш како фичер, не можеш да го земеш после тоа. Да, и многу е тешко на еднаш веќе воспоставена патека на работа да им ги смениш навиките после тоа кога ќе им речеш дека еве, ова е ок.
Па сега навикнувај ги од почеток да прават нешто друго, е многу по-комплициран предикамент. Така да. Екзекли. И, сеаш, сега, на крајот на денот, финалниот збор го има увек бизнисот, мислам да не се лажеме. Да. И ги правевме тие работи. Најмивме дата тим во Скопје. Uh-huh. И шо излезе феноменална инвестиција, дека они можеа да хендла... Мислам, прво имавме еден од... Ова го заборев, ствари, многу битна работа, ама еден од битните делови од продуктот е што ние заедно со платформата за драфтање на нови документи, нудевме и библиотека од Precedence, т.е. веќе издадени обврзници, јавни, кои што, мислам, тие се јавни на SEC сајтот, се каже го, на Security and Exchange Commission, во Америка се објавени тие обврзници и ги има како јавно достапни се. Ако ги земеш како библиотека структурирани да бидат додека драфташ ти нов документ, да можеш да правиш срч на слични параграфи и да се повикуваш на нив и да ги импортираш, имаш онаква цел лајбрари за кажи го, пребарување на постоечки документи. Тоа беше многу голем, многу голема додадена вредност за тие луѓе, затоа што иначе они пребаруваат по PDF-и, пребаруваат по SEC сајт, кај што се катастрофално HTML само. Пак пешки многу. Да, пешки, што овој беше ептем. И многу од луѓето кога го гледаа демото, го гледаа лајбрарито на документи, викаа, мене ми треба лајбрари, мене не ми треба драфтање. Е, ваков лајбрари, ако имаш ти за моите милион merger and acquisition документи, као спремен сум милиони да платам за. Значи, тоа беше вториот дел, што као, инициално не беше идејата, ама од кога направивме нели брейнсторминг за продукт, така изгледа, лајбрарито стана онака многу битен дел од сето тоа. И заради тоа моравме да вработиме и дата тим, т.е. луѓе што ќе прават дата ентри, значи ќе взимат документите и правевме тулови за ова исто така, за автоматски да ги конвертираат од HTML-от на SEC, во овакво дори имавме документи што ги добивавме по секакви канали, знаеш, многу од нив не можеш да ги добиеш така, ги нема јавно, треба имаш контакт у нека адвокатска канцеларија, па ќе ти даде дамп од, кажи го, 500 документи, ага. Па ти... И сега ти немаш него да ги даде у PDF, него да ги даде у HTML, него у Word, ќе ти ги даде, значи конвертори сме пишували овоно, да го напуниме тој лајбрари, го напунивме и имавме однака, не знам, неколку илјади да речем. Фактички тулинг за целиот тој менюал процес што дата тим од го работи, да им го олесните на нив животот у ствари, така ќе бъде. Да, апсолутно, значи ми текне она, ние го имавме едиторот, ама едиторот беше само као дел од платформата и ја као викенд проект, ја онака као, веќе фирма имаше 25 програмери онака, не бевме ни у првата канцеларија, и као уша програмирав за викенд проект, седнав и направив као стендалон едитор го крстив, кај што може локално да си окренеш едиторот и да иде документ. И тој патеја кој истото ми е, да ти имам онака као, тотално случајно испадна дека тоа ни требало, као ја викам дај да направам само да им помогнам на Маја да среди. Така, теоретски звучи како различен продукт од тоа што оригинално го правите. Там, тоа ме научи на дело на она што значи тулинг интерен фирма. Так. Дека предходно, која сум замислувал колку работа треба за нешто да се заврши, секојаш гледаш фронт-фейсинг делот на муштеријата, колку е за да направиш да работи. А ствари, позадинскиот тулинг и позадинските, кажи го, админ панелот, например, тие сите работи заедно се многу повеќе него ствари само фронт-фейсинга. И затоа е многу тешко да објасниш на некој бизнес човек, кој ти каже, и шо е апликација, освејаш, као, ја гледам, кликам, пет екрани имам. Да, него визибл делот го интересира генерално, не тоа што во позадина се случува. Тоа позадина е дека ја имам сега цел тим што мора да ги среде документиве за некои edge case клиенти кои што имаат специфична потреба, кои што ќе потрошат цел викенд за напред. Знаеш, као додававме фичери у едиторот кои што им беа само на дата тимот корисни. Па после излезе дека им се и на адвокатите корисни. Во таа точка кога програмираше преку викенди, кога правеше работи што за као независни продукти, каква ти беше официјално титулата во H4? Не, беше CTO титулата од сам почеток до дека не дадов оставка као CTO 2020 у октомври. Така да, цело време в CTO као... Многу хендзон CTO, ама да што CTO, е... CTO гладнио.
Абе, добро сега, на почеток си ти јошо, значи, пишеш код, така, као... Да, окей, повеќе е символично да речеме на почеток, ама... Предпоставам во таа точка и не сте биле толку мала фирма, веќе... Не, ама добро, ја прекинав скроз да пишем код. Па 2018 негде беше, значи... Почна 2016-та цела, 17-та цела, значи около 2 и пол години, нешто така. Више 2018-та станахме големи и као не можев тогаш веќе, мислам. Ама има однака анекдоти за некој ќе најдеше блейм со моја линија код и ќе смени. Има као Eggman права програмирање, сите моји линији код да ги трпне. Леле, вау! Пошто имаш еден легендарен скриншот, Иван Василов го има као... Каше, ја имам однака 4 услови и комбинирам у бројки и на крај стои в збирот, мислам, катастрофа код. Приказнам, имам барем 4 пати слушано од различни луѓе, точно за зборот. Значи, парче во кода, однака као да пробаш да го разбереш, немаш зашто го напишав тоа, затоа што веројатно сум бил неспан 4 дена поред, и затоа што ми било интересно, а се зезам со да видам дали можам укажи го уеден if да го направам ова. А иначе многу лесно се прави со 12 дифа и така треба да се направи, така е најчитливо. И нормално е така да се направи, секој нормален човек така да го направил. Ама јас такав со еден if statement да излезе све овакво и као предходно... И сега го има некој скриншот од кодот, мислам ужасно е, однака некој го најде тој, однака кој имаше сме Јурија тука, и после тоа, однака као, а, најде на друга кодот на мене го, као. Не ме знам, а као, 2016 ми беше однака најзајбаниот период, зашто тогаш ја направихме одлуката дека ќе правиме наш едитор, јас не знаев ништо за правење едитори, ја бев однака, ја можам ова го направам. Имаше моменти кај шо жена ми сегашна, Наташа даш девојка, беше знам, на службен пат негде, ја однака дведели сам дома и ми текне лето беше, однако в работа ми, однако не знам дали можам да го направам, свеѓаш. Као заглавен, смени нешто, се зајаве нешто друго, пошто текст едитор да пишеше тешка работа, однака, не е ставна работа. Правил одвратно, имаме че значи, како изгледа. Ја однака тргнав дека ќе биде со immutable data структури и тој ти кажа, ако некад пишеш текст едитор, не го прави со immutable data. Immutable е супер, не за текст едитори. Као ќе те убие перформанси. Ставно као премногу промен има и на премногу места и премногу конкатенации и манипулации на листи има за однака. Значи, ја го направив immutable, имаше лоши перформанси. И шпион дојде после и каже го 2018 година, однака шпион го среди, као стварно со него работевме едно време заедно и го направивме да работи добро. Една ствар која што многу ми помогна претходно не бев толку фан на тестови, али екшели кога првпат сватив дека едиторот ќе го биде, кога Андреј рече дај тестови да напишам за проклетиот едитор. И однака седна Андреј напиша тестови. За многу однака основни операции и после тоа кога правев промена гледав дека ми се крши тест, значи однака као после тоа знам дека за не, уште не мислам дека тестови се многу често бескорисна работа, ама за одредени работи, так. Значи за одредени за алгоритмски работи, речеме многу комплицирани алгоритмски работи као едитор кој што имаш однака state, имаш милион манипулации што можеш да ги направиш, и нов state. Значи, тука не можеш без тестови, едноставно невозможно е ти идеш дали. Ама ја тоа не го знаев, разбираш као. Ја многу работи не знаев програмерски, кога почнавме со H4. Као луѓето што ги донесов, што се сите попаметни од мене, ме научија на сите тие ствари, сведеш као, као сите луѓе што дојдат во H4, скоро сите, сте по-добри програмери од мене, као мене ме направија многу по-добар програмер, као. Тоа е многу кул, да. Сега нека шетаме дегресија, не, ове зема као, а... Не знам кај застанав предходно кога зборев за... Кај дојдов истори? Пошто зборев за документи и за такви стори. А, за дататим дека да. Правихме дека... И дека стигнавме, мислам, за како се експандираше продуктот зборев истори. Така. Значи така, и завршивме со продукт, што е library, што е, кажи го, HL Bonds, што, нели, издаја... Бондови за, кажи го, шо беше третиот дел? Аут, нели, за юзери, сегде мора да има аут. Нормално сами си го напишавме. Стварно, инхаус комплетна имплементација. Како секој други идиоти, да, нели, добро, окей.
па ше бев многу хендзон CTO за пишување код за едиторот, не бев доволно хендзон за да actually размислам дали е тоа добра идеја или да послушам други совети, ама нема везе, мислам. Мислам дека за многу од тие работи ја повторувам истата грешка често, онако на not invented here синдроми. Ај ќе го напишам пошто е едноставно или изгледа на површината едноставно или како нешто што е, знаеш, можеш во месец да го завршиш. Никогаш не е. А мислам дека како со тек на време учиш таа лекција и даре, значи ја ти кажам колку немав искуство во сите овие работи пред почетокот на ова, тоа е чудо како да гуравме, дока ешо да гуравме. Така, така. Колку ми беше максимум фандинг што добивте, чисто за контекст пред да продолжим? Купно, тотален фандинг, добивме 27 милиони. Браво. Прво добивме 5 во 2017, uh-huh. Добивме уше 10 во 2018, во август, 5 добивме во јануари 2017, и добивме уше 12 во 2020 во февруар. Mm-hmm. Така, тоа мислам дека како рекорд на наши простори, ако не се лажам. Немам чуено некој да има добија. Не знам, после вториот раунд, после 2018 година, после вториот раунд, валуацијата ни беше 72 милиони. Значи, ние бевме 12 милиони фандинг за 20% од компанијата. Продавме. Значи, post money valuation ни беше 72 милиони. Wow. Да, мислам, at that point бевме ние оригиналните фаундери, бевме онака милионери. Така, на карти, знаеш. Само што, она, луѓе не разбираат дека као не си баш милионер, пошто као немаш баш да ги продаеш акциите. Да. И даже баш ми текна наш седевме со Ник, викам, добро човек, сега онака да можеш да ги дампуеш сите акции, ага. Искешираш као 15 милиони долари. Би го направил тој и бевме као, нема шанси. Убедени во идејата. Да, така, да, така, нема шанси, што ти е. За да не е само тоа. Да го дампуеш, тоа да работиш, значи ги дампуеш те шерове, дека сите луѓе кои што работат за фирмата, сите пријателства што си ги имал, да им кажат, сите fuck you, јас си ги земав парите, си отидов. И тоа си оди со... Сите тие, мислам, тоа све вреди многу поише од било која сума на пари, не разбираш. Мислам, као, не си гладен за леп, па да мораш тоа направиш. Така, така, и имаме однака, не знам, луксузот го имаме да работиме, може би, во таква индустрија, каде што, знаеш, тоа генерално и не е некој проблем. Тачно. Ама, само кажем, као, да, прилично, прилично беше... Ма да, она, знаеш, day to day не се, не се, шо, као, ние не трошевме нешо многу, да речеш, mm-hmm. Да правиме некои... Бевме прилично под радарот, никој не знаеше за хачет да. Долго време, мислам, никој не... И беше интересен склоп на луѓе имаше во H4, шо никој не беше од луѓе као земавме фандинг, па сега некој ќе купи нешо и... Сега, окей, нема IPO, па не знам си колку пари да земал некој, ама свегаш као... Пример, ние што сме биле екзекутивс или као на апер сме биле поише пари, као сме можеле да земеме заем врз база на вредност на акциите шо имаме, пример. Mm-hmm. Нели, никој не му текне нешто такво да направи, па што нема такви луѓе. Така, така. Као, стварно се работеше за да го направим ова да функционира. У принцип, прилично скромни бевме. Mm-hmm. Как мислам, и луѓето во H4, и екзекутив луѓето, и однака, као, бевме фокусирани на да го направиме тоа што требаше да го направиме. И сега, окей. Ајде да продолжам со како се одвива работите понатака. Така. Го лансиравме продуктот у септември 2018. Да. Што се деси? Значи, прво, кога го лансиравме продуктот у септември 2018, испана дека до март немаше ни еден погоден бонд да се издава на пазарот. Имаше некој така мини криза, речеме. Mm-hmm. И седевме така и чекавме бонд да се деси издавање на бонд, тоа се деси у март. И беше приемот феноменален, само тие кругови шо mm-hmm. не би биле нигде на вести познати или нешо. Така. Ама многу позитивни коментари. Али зашо, мислам, еден, он имаше ред флег, а тоа е дека нашите адвокати од Лондон
директно, мануелно завршија многу голем дел од работата за спремањето на документот. Аха. Очигледно е, да. Затоа што имаше промени, имаше грешки, што они ги, нивните банкари ги праќа во самиот документ, кои што нашите адвокати им предлагаа како да ги поправат. И они беа презадоволни, ама беа презадоволни зашто добиваат услуга на она, високо платени адвокати кои што работат за H4. Mm-hmm. И сам нашиот General Counsel, тоа е на главниот адвокат, да речеш, фирмата, е човек од Linklaters. А што е, не, мислам, он го вработивме претходната година. И плюс имаше уште еден со него кој што беа стварно вични во таа работа, нели, не треба луѓе од индустријата. Да. И тоа беше unsustainable, мислам, така да тераш. А втора работа испадна дека парите што, мислам, го знаевме претходно, а парите што ги добиваме по дил, као цената беше стане нека 40-50 долари по издаден бонд. Не е ни далеку доволна за да ги покриеме трошоците за, за ова. Главниот проблем беше тоа што луѓето што спремаат обврдници, банкари и адвокати, инсистираат на одреден начин на работа кој што инволвира многу работа со други луѓе. Значи, они не го менјаат документот сами, они ти викаат на тебе, смеј него вамо. Значи, тој цел чейн надоле, има некој што работи у печатницата, на кој што му викаат сменија за прикал. Они не идат да ја сменат документот. Пак се враќаме на дека да, е резултат на конзервативна индустрија најмногу. Не се отворени на нови идеи, може би. Точно. И тоа беше, мислам, веќе знак дека продуктов тешко дека ќе биде профитабилен сам по себе. Но, anyway, паралелно на целава оваа работа, во 2018 година, негде во јуни, на нас не пристапи од JP Morgan Custody одделот, тоа се, на македонски тоа се вика... Како се викаше Custody? Старателство? Старателски услуги, да. А, тоа се практично кога ти имаш многу имот, го даваш на Custody, кажи го кај некоја банка да се секира за него и они подпишуваат одредени клаузули дека не смеат да го трошат така. Пошто иначе да имаш многу имот очигледно е посебен проблем во светот. Што го немаме ние. Да. Ама си е сам по себе проблем. Да. Тоа се случува и на пример еве, ако имаш инвестициски фонд у кој што инвестираат луѓе, менаджерите на фондот не смеат директно да одлучуваат што ќе прават со парите во фондот, него треба остат под старателство на банка кој ќе гарантира дека они нема утре да си ги земат парите да се купат. Да. Што еден текне или да инвестираат во некои глупости кои што не се предвидени според статутот на фондот. Така, контролен механизам на некој начин. Сега тоа дел има контролира трилиони долари. Знаеш, они имаат милион документи и на нив им се допадна многу нашиот лајбрари. И они рекоа, ние сакаме ваков лајбрари, ама за кастеди документи. И така како, dead point, више имаше пред флекске, што јас секам тој јуни на одмор, бев и се карав со Джо и со Ник по конференц колс, дека, луѓе, они мислат дека ние ќе земеме, ќе ги земеме сите документи и ќе им ги дигитализираме, ќе им ги средиме и ќе им ги подлечеме сите клаузули, ќе им ги извлечеме, ќе им ги онака, ќе им ги средиме, ќе им ги стокмиме дигитално. Не само да се дигитализираат од тиф скенови, него и да се подлежат сите битни клаузули во низ за они да може да ги дека. Кој ќе го прави тоа? Вау! Као, не, се има и беше не го речен, да сега JP Morgan дојде и ни кажа, ние ќе ви дадеме 3 милиони долари за ова го направите. И плюс контракт од 8 милиони долари у наредниве, не знам, неколку години. А кажи го за да ни го даде тоа како продукт и кога ние даваме ќе го направиме до крајот на 2019 ќе биде готово. И сега прашањето е зашто се одлучивме на тоа. Као делумно е затоа што имаше добар дел у менеджментот на H4 она wishful thinking. Значи сите сакаа да веруваат дека нели ќе биде добро, ама као, реално ако ја погледнеш работите, веќе тогаш не изгледа добро. Зашто јас знаев дека, мислам, као,
Ja си мачкав и сам на себе очи, као сведеш ковша альтернативата на тоа, шо беше? Речеме, па не може ова да го прави. Епа, шо ќе правиме, сведеш? Ништо. Да. Знаевме дека продуктов со high bonds нема баш да функцираме. Знаевме дека за да направиме нешто као вистински гид за адвокати и банкари, ќе ни треба тим можда од 500 инженери и онака 200, 300, 500 милиони долари фандинг. Значи, огромен, мислам, више, до тој момент више знаевме за кокава работа станува збор. Као, не можеш да ја направиш ти само од Македонија. Преголем залака. Преголем. И идејата беше добро, ќе го јаваме Бранов сега на финтек, све е супер. А сите инвестираат пари, сите мислат дека онака технологија ќе замени све во банкарството. Да, многу по-либерално се инвестираше тогаш, посебно мислам дека го фативте периодот кај што финтек онака беше онака in its golden days и сварно онака се даваа пари на финтек ствари. Абсолютно, значи банките беа многу устрани дека она се појавиа фирми као стартапи као funding circle, peer-to-peer lending. Да, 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 да. Фирми као оние онлайн банки само као она Revolut, Starling так. Во Англија поготово многу. И сите онака мал дел од дејноста на големи банки земаа. Значи не правиме за еден голем конкурент, него иде да малецки секој на одреден дел, на unbundling се дешава. Така, така, така. Као, нишови фаќа. Да, нишови фаќа, ама ако ги земе секој свој ниш, за големи банки нема ништо доста, не беа уплашени. И инвестира тоа, инвестира принципот им беше на окей, ние не можеме да избациме наш продукт, пошто банките не се поставени организацијски на тој начин да може да направат ваш продукт. Сам за тоа цел нов подкаст ми треба да ти кажам зашто. Едноставно нема. Можеш и на друга епизода да дојдеш, можеме и на таа тема да дискутирам. Може, као, зашто банките не знаат софтвер да прават, као, стварно. Моделот што го одбраа беше ќе најдеме стартапи, ќе ги ставиме у наш инкубатор, ќе ги финансираме и као они имаат и деники. И барем они ако го земат колашот од нас, ние ќе бидеме субвенци. Или у голема мера ќе бидеме субвенци. На нас гледа како на utility платформа што сите банки ќе ја користат и ние ќе преземеме документацијата. Ама за тоа да се случи, ние, мислам ти да превземеш документацијата, ја се деси од некоја алтернативна реалност H4 да биде она, као што е Нью-Йорк метро за транспорт, утилити за цел Нью-Йорк, ти да бидеш за цел Wall Street за документација и утилити, фирмата ќе вреди онака, не знам, 500 милиарди долари. Да, екстремно нагледуваше. Пошто буквално целата америчка, сите амерички онака финансиски сделки ќе течат низ таа фирма цела документација. Тоа збориме како прво, она илузорно е да мислиш дека со тим у Македонија или у тим у Македонија у Англија не, зашто го правим оваме дека треба да имаш онака фирма буквално од 500.000 инженери, као со големината на Salesforce, која шо хедкортерс ќе биде веројатно у Нью-Йорк, ова го прави као нишо од H4, мислам, знаеш. Скилот на проблемот е многу, многу, многу поголем, да. Ама ние сакавме да мислиме дека можеме ние да бидеме тешко да направиме тоа. И сега заради тоа, знаеш, ти слушаш тоа прашање, оке, ќе го тераме, овој ќе носиме клиенти и ќе се покажуваме дека можеме да го работиме, дека не инвестира доволно пари на за да станеме така. Да. Тоа беше интерната стратегија, иако никад не беше она артикулирана како таква, дека тоа ни е стратегијата. Идејата не беше оке да го направиме овој проект за JP Morgan, па после тоа тој проект ќе го користиме за други кастади банки и ќе почнеме да создаваме, кажи го. И почнавме да градиме таков кол, мислам, имавме огромен ефорт и многу добро беше тоа направено продукт аспект, само што имплементација да не го доживеа денот, као цел колаборацијски сјут за документи со посебен permissioning и library за документи и сите тие ствари, кастади почна да го користи на JP Morgan и они и не платија за продуктот. Ама на крајот на денот ти смаја дека тоа не можеме никој друг да го продаваме. Зашто? Затоа што година дена работиш од JP Morgan како единствен клиент кој што у исто време ти е и пола продукт, пошто они ти кажуваат што треба направиш. У реалноста тоа излезе како еден лошо менаджиран консалтанси контракт. Значи, да, тоа на некој ниво сателит на JP Morgan стануваш. Да, ама ти доја голема магија да викаме ова ми треба и после тоа билит контракт да викаме не и ова ми треба. Да. Ама барем да си го договорил да го направиш по саат. Не беше ни така. Не беше 3 милиони долари,
На фиксен рейт фактично. Не, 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 сума, ама H4 конкретно 2019 имаше месечен бърн от 700 000. Значи 3 милиони долари бяха нака 4 месеци работа на H4. А, защо, пази, Македония беше dead point от 100 души, Лондон беше, кажи го, 20 и Нью-Йорк беше уже 10. Ама ти Лондон и Нью-Йорк бяха топ-ноч банкари и адвокати, като не беше на работа за 50 000 долари плата. Так, така, така. И Македония имаше много други, бяха добро платени релативно. Значи, тоа беше нещо, що го рейзнахме като констърн на почеток на 2019 година, дека, слушай, ние цела година ке работиме ново. Като тоа 2019 ке биде означена от, кажи го, овој проект. Но беше смешно дека на почеток ја го водев само, слушай, 23 луѓе, и цело време кистната состанат со JP Morgan, и дое јуни, и у јуни сваќаме дека однака ние нигде не сме, дека имаме само 6 месеци да го испорачаме ова. И однака тоа е шо однака, чекай, ова е приоритет. Reality hits. Да, да. Умеѓу време, кога у март 2019 лансиравме првиот бонд, имаше многу добри, нели, критики, не се критики, пофалби имаше, нели, како многу добар лонч, нели, никој некако успеа. Беше многу интересно. Многу интересно кога имаш однака од страна која гледат луѓето фирмата и многу лесно можеш да приметиш ствари кои што ти се нелогични и се прашуваш прашања како добро како ова е финансирано или како ова се исплати да го правиш или како зошто е клиентот задоволен дека сте му ги поправиле правните грешки како нели вие само документација правите така како ако колку е клиентот задоволен за што вие сте имале адвокати на неговиот проект. А колку е задоволен од самата платформа? Така. Кој е вилјуто? Да, тие прашања сте многу очигледни и никој не ги постави. Мислам, ние интерно сте ги поставував и сте го знаеме договор. Прашањето е, онага да седат на борзов, презумав ли многу паметни луѓи, не ги поставуваат овие прашања. Текне. Тоа е проблем. Од JP Morgan не ги поставуваат овие прашања. Од Goldman Sachs не ги поставуваат овие прашања. Веројатно многу мал се време трошат на пошоли, тоа е на 7 други бордови. Да. И многу мал се време троши посветува на H4, као, окей, ама некои ствари што мене сте очигледни проблеми, као, нака никој не ги приметува и онака, кога никој од надворните дојде ти каже, абе, како ова, ти однака лесно си го бутнеш под тепих прашања као проблем. Игнорираш и сам себе се геслайташ на некој ниво и така. Буквално се геслайтавме сами себе. Не се геслайтавме, ние бе ја бе свесен барем за тоа. И ке следеш ке правиш мојаме, ти однага става алтернативата. А добра, ако не го правим ова, што направим? Затвориме фирмава. Да, е, така. Сега однага си као, окей. Што е по-доброто? Однака близки луѓе, супер е културата, со сите супер е, све е као сакам да работам, сакам да направам, се деси ова. Што да им кажам луѓе, ова нигде не води за година денка. Добро, онака викаш кога дека го јавам ова уште година денка, пак и денка е стигнем, разбираш. Так, што се деси со тоа? Знаеш, затвориш таа клучна врата, знаеш, значи дека на 10 милиони долари што сте у банка, ќе ги вратиш назад на инвеститорите. Што извинувам зашто им дава на JP Morgan, боле ќе ги дам плати на у Македонија. Сигурно не им требаат на нив, да. Мислам, сега слово што кажам, може да фидуши или дути нарушувам, однака некој ме слуша и рече, а, ти си знаел, значи, си требал да ја затвориш пивот, значи. Не, не, дека не ќе се замарам, мислам, дека не имам много гелео, однака, као, 27 милиони долари се нул. JP Morgan 2019 година, буџетот на JP Morgan за IT, све, включително став и инвестиции и статиравати, беше 9 милиарди долари. Тоа се два буџети на Република Македонија. Така, 27 милиони е ништо. Тоа не е ништо, нека drop in the ocean. Да, така да никога не се замарал многу за тоа. Нема се. И, мислам, се деси тоа што деси. Изгуравме до 2020-та, удри пандемијата. Го затворивме Нью-Йорк офисот. Као што почна пандемијата. И се фокусиравме скрос на овој. Значи го баталивме скрос ова Хайл Бонц. Мислам, долго време ни требаше да го баталиме. Го држевме живо заради заради appearances, као, за да изгледа дека имаме два ради продукти. Ради PR фактички. Буквално ради PR само го држевме живо. Мислам,
а требаше ми се многу нака претходно да го скратиме. Тоа беше една од грешките и исто, знаеш, инсистиравме барем продукт има во Скопје што бевме да го баталиме. Але знаеш како бизнис имаат, знаеш, чудно, знаеш, ја немав контакти во ниеден момент, освен што бев на бордот и на борд со стануците, ја немав контакти со инвеститорите и со ја не ја знаев динамиката, ама од после научив дека на PR е многу битна ствар. Да. Така да, пирам се се битна. Ако го скинеш продуктот, ќе те прашаат зашто го скина продуктот и ќе треба да почнеш да објаснеш многу други работи, и почнеш да ги објаснеш тие многу други работи, многу поинако изгледа сликата. Да. Една ствар што е многу јака прича е дека па ја каже исто во интервју, 2019 година, значи се праеше мојот кога лансиравме со Хајлдмонт дека окей, ние сме супер, што она очигледно да имаш успешен лонч на продукт не е толку честа работа. Да. А пошто не имавме технички. А не е битно како, ама имавме. Имавме уште неколку после тоа фирми што издадоа обврзниците кај нас. А се праше мова дека онака окей, ќе инвестираме многу у H4, се збора евалуација од 300 милиони, инвестиција од 50 милиони. Се збореше да вработиме онака како луѓе од Силикон Вели, буквално да направиме тим таму и такви ствари. Аха. И онак се дешава ова WeWork. А, фијаското, да. Так. Проблемот со WeWork е што, мислам, JP Morgan као банка се прилично конзервативни и тотално не се разбираат од технологија. И пошто Goldman Sachs им ги взима сите големи IPO-а од Силикон Вели, и со Apple имаат Apple Card, све што е тек е Goldman Sachs, и JP Morgan, иако се поголеми од Goldman Sachs, многу се нервираат дека Goldman Sachs е као cool да, инвестицијата банка. Однака, така. И они сакаат да имаат тек стартап. И се фатија со WeWork, и WeWork беше детето на JP Morgan. А WeWork е однака, као, прво не е тек стартап, второ, каже го, целата прича беше катастрофална и однака, мислам, до тој степен шо овој Адам Нојман го има викано Джейми Даймон, за Джейми Даймон има зборено, не има, јавно си има кажено, my personal banker си го викал. за најмокниот банкар на светот, некој мочко, да каже однака. Де факто да, мочко, да. Да. И као ми, окей. И се дешава фијаско, и JP Morgan однака инстантно ладување за инвестиција во технологија, као инстантно, но прекинаа сите мовите. Да, и вие бевте као колатерал. Бевме дело на колатерал, да, као, она, као се деси тоа за месец дена, кажи го, она, нема никој не збори за валуација 300 милиони. Неш брзале кисато, однака. Да. И последната инвестиција од 12 милиони, технички не беше инвестиција за equity, беше convertible loan. Аха. Што значи тоа? Они дадоа заем. Со тоа што ако ние не го исплатиме заемот, они може да го конвертираат у equity, како да земат. Аха. Али проблемот е што equity на која валуација? Да. И валуацијата ја одлучуваше JP Morgan. И ако направиме друг фандрейз у меѓувреме, на валуацијата на која што ќе направиме фандрейз, тоа ќе се конвертира заемот. Ама ако не направиме, практично може ти кажат за 1 долар дека ти евалуираме. Да, и ти купуваат холсел. Така да, тоа се деси на крај. Мислам, практично ние останавме со уште пари у банка, али технички бевме несолвентни за тоа што имавме заем кој што ја направи вредност на фирмата негативна. И сега на крај перипетиите, ја више октомври 2020 малце бев као цел издишан и као гляв, кај тераме даје. Брнтаут. Не бев толку burnt out, колку шо бев као сега пливаш апстрим успроти текот на водата и се умореш после некој време. Не можам више да се обяснам, мислам со Джо имав еден момент, ми текне тогаш. Онака као, се каравме прилично, као кажем као, човек, сите овие работи што ги кажуваш, се ствари кои што не може да ги направиме, као, не може. Значи не ти зборам дека ако сме многу паметни ги направиме. Customer acquisition cost-ов не е преголем. Мислам, бев на состаноци со Goldman Sachs, каде што се Джо им пичуе дека ние за какви, за некои финансиски инструменти дивизијата, какви лонс беа само за Борев, leveraged loan. Okay.
документацијата ќе им ја средуваме и од таму од другата страна има лик кој што го прави софтверот на голма сак за тоа и човеков има модел со 80 параметри за секој лоун и онака ме прашува за параметри, ја не знам што се параметри, ја му викам на Джо, глеј што очекува, цвеш, као, као, овие параметри ние не може да ги извадиме у нашиот софтвер, ние за да го направим ова треба ја да седнам, не јас треба однака тим од луѓе да научи што со овие факинг параметри. Така доминот да го научи прво. Доминот да го научи, да си ти му кажеш на него дека нашиот софтвер ќе може да го адаптира за 3 месеци, да го направи ова. Као, нема да може. Сеш, он очекува дека овие прочистени, средни, структурирани податоци ќе може да ги... А он беа многу заинтересиран за едиторов наш, разбираш, као, сеш. Као, окей. Таја зема да го пекиджираме едиторов као тул, да го проправаме само едиторот, сеш. Као, сеш, нека биде однака... Тоа ешто ли беше... Така, ја отпуштиш пола фирма и задржиш само инженери што работат на едиторот, за да даа предлози кои што не беа окей, сеш, као, не беа окей. Беа окей. Од аспект за доброто на фирмата, јас давав предлог да се отпуштат луѓе што јас сум ги вработувал, што ми се драги за тоа што као, сеш, само така може да продолжи фирмата да функционира. Не е дека бев као, никој да не се отпушти, не знам што да правам, него. Така. Ама ниједно од тие предлози не беше онака acceptable, вајде, за место, така што бев. Anyway, као 2020 октомври, кој што кажав, она се испокаравме, мислам, не се испокаравме лично, него бизнисионално. Так. И еднаков би текле со мало како добро како има критика према мене, како цело време си негативен и цело време шириш не, како не веруваш цело работа, зашо си на позицијата кај што си? Еднаков викам како стварно зашо сум, како ене, мислам, една стварно е валидно е прашање, тоа. Што барем веруваат дека се направи нешто, разбираш, како. И тоа што дадов оставка, Енди Седлер што беше VP of Engineering превзема. И од октомври до март месец тераше се работеше тој проектов што е за Кастади плюс треше да се прошири. Веќе во јануар почнавме онака нервозно да бараме инвеститори, кажи го клиенти, никој се закачуваше 2021 зборам. Так. И во март више се отпуштија голем дел луѓето и во август згасна и тоа е тоа, мислам како. Технички фирмата во Македонија се затвори пред некој месец. Сварно? Да, она, мислам ентитетот имаше мислам бирократија македонска, онака. Да. Она, тој сметководител вика прв пат гледаме фирма со пари на сметка и позитивен биланс, некој да ја затвара, као, некој не ликвидира фирма. Шо... Зошто би го правил, да. Као да, така да тек пред неколку месеци екше, ама ја више одамна не бев во H4, така да. Тоа е тоа. Така, така. Интересна приказна. Една од очигледните работи што предпоставам дека, не знам дали ти имаат прашање до сега, а мене барем е очигледно прашањето, дали би се нафатил пак да правиш таква авантура? Апсолутно, ама не со банки. Така. Значи, една ствар со Ник многу често ја зборевме, мислам, однаков се жалев дека малце слобода имаш ова на што го правиш. А Ник ми викаше многу често, пошто он имаше стартап за продавање голманска опрема предходно, што го работеше од ме... Вика, не си бил на другата страна кај што имаш, кај што не ти е B2B стартапот, не веќе B2C, оди најди фандинг. Со банки која си, ако имаш човек или ти имаш лично луѓе кои што ги знаеш, парите не се проблем. Тоа е лесниот дел, значи да дојдеш до пари. Тешкиот дел е екшели да се разбереш со нив што е тоа што треба да направиш и да го изгураш тоа да се случи. И за мене тоа е, мислам, со B2C, а сега сум B2C стартап као пакет мака, проблемот е пари, спрегаш као, имаш клиенти, ама немаеш да скрпиш крај со крај, пошто работиш со загуба цело време, и као, спрегаш као, фандинг не се наоѓа за македонски пари, за друг пари не е битно, као, многу потешко се наоѓа. Да. А и инвеститори ќе ти дојат у B2C стартап, добрата ствар која ти се банките инвеститори е што има трпение, спрегаш. Ние гледаме некоја визија, еве еден тон пари, работи 5 години, не те пипаме многу, освен кога ќе заглавиш оваков проект кај што, знаеш, треба ти кажеме
што сакаме и не можат да ти кажат што сакаат и така дали. И имаш регулатива да, да многу, мислам, однага имавме цел тим за комплајанс и... Риттип и небулози, да, тон што... Не, да, разбереш како кој е security requirement за било што однага свеш. Многу комплицирани, тешки муабети и досадни, искрено. Да. И правиш муабет со луѓе кои ще ти викаат, не сум ја за ова одговорен, мојот шеф праша го, неговиот шеф е банкар, ништо не разбира, ти вика праша го мојот дечко, што ми е за IT. Дечкото за IT ти вика, бе, ја го знам ама ја не можам одлука, праша го шефот ма. Да, и шиташ само. Тоа е многу лошо. У биту си е, инвеститорот те притиска за напри екзит. Так. И му ше полошо во напред гледа, кога те праше кој е екзитот од дека, и ако немаш ти со пакет конкретно во моментов, однака како, ако сакаме се инвестиција, правим овец на некои фондови. Но знаеш, кој е екзит план, ако сакаш милион да инвестирам, за колку време, каков екзит ќе ми дадеш? 2-3, знаеш, кога треба му кажам како македонскиот пазар, ја ќе направам 2-3-4 милиони долари екзит. Како? Како? Знаеш? Сваќам, сваќам. Така да, има баланс, така да би правил стартап пак дефинитивно, мислам, види, прво не би работал за, би фриленсал, за пари да заработиш, мислам, затоа ето е в пакет, би правил дефинитивно само за стартап би работал, зашо ја не сум човек шо, мислам, јас сакам мултидисциплинарни ствари, седнам една работа, мене ми е тешко да се задлабочам многу, во неја, ама места каде што треба, многу работи по малце да ги знам и да синтеза некоја да направам, тука сум добар. Да, switching context е многу интересна работа. Мислам, и мене лично ми е многу интересна, така скрос те разбирам за тоа. Мислам дека она што тимот на H4 го научи исто така, што в Македонија нема баш како да се научи такво искуство. H4 било една, сигурно имаше една-две фирме, а тоа е тоа. Тоа е развијање на продукт. Да. Ще развија продукт на шо е битно, она холистички гледање на целиот бизнес, на кој е планот, шо треба, на шо треба да се фокусираме. Big picture. Да, и како да агресивно да кратиш непотребни, кажи го, ефорт, као кажам, места кај што трошиш енергија. Пошо, иначе, много е лесно све да спукаш у грешна насока. Со повеќе фирми, а сега не сакам да ставам имиња, ама да кажеме и со, сега со пакет дека работам, други фирми што прават софтвери слични, сакаш дека фрлиле многу пари за да направат нешто што не им треба. Да, што не е ни битен фичер. Пакет многу добро и многу брзо го развиме, јас и Иван, што исто беше у К4, као многу фокусирано го развиме тоа што му трешам пакет урок од 9 месеци, а има други фирми кои што трошале као 100-200 илјади евра на софтвер кој што на крај не им врши работа. Да. Затоа што газдата инсистирал на уште еден фичер, уште еден фичер. Тоа е онака, звучи многу просто као не го прави тоа. Actually, е многу искуство треба за да знаеш како да не го правиш тоа. Да. И бидаја, тоа ми е интересно, пример, као затоа да, сакам стартап, зашто ти можеш да играш сите тие роли, знаеш. Иначе, ако алтернативата на дали би почнал во стартап, дали би отишол да работам за голема корпорација. Так. Веројатно би отишол, али тоа би било нешто како ќе ме плаќаат многу и ќе работам години и пол и после тоа не можам издржати, ќе давам отказ. Да, веројатно многу досадно ќе ти стане. За песно ќе видам, дај, многу так. Добро плакјат, ќе отидам, ќе проведам година и пол, ќе видам као не можам више. Да. Така да, единствено у тој сетинг, така да, да, мислам, чекам шо следно би правил, ама сега ќе видим. И за крај, чисто да затвориме, пошто сме малце овертайм, предпоставам клише прашање, верувам дека ти го поставили предходно, совети за фаундери, за прв пат фаундери, луѓе што влегуваат во цела во оваа игра, прв пат што се нафаќаат, obvious pitfalls, што интересно имаш да кажеш за нив? Оу, пуно, не знам, зависи од... Добра, ги повторам тие што ги кажав и оваму, прво е дека, значи, сега као со искуство, правиш бизнес пред се. Значи, ако идејата ти е да направиш стартап, фирма, која што ќе прави нешто, дека прво не треба на тоа да гледаш како на
мојата играчка, мојот brainchild, мојот софтвер, не треба гледаш на бизнис. Бизнисот има две компоненти кои што се побитни од било што друго, се приходи и расходи. Значи ако приходи на акаунтот. Ама онака втора работа, втор совет кој што е врзан многу блиску со овој е дека ако ти си CTO или си човекот што ќе го напише кодот за тие овие работи, не смееш да го игнорираш првото. Тоест не можеш да речеш имам бизнес гај и он се грижи за тие работи. Така. Не. Мислам, можеш тоа да го направиш свесно и онда ко оставаш у негови раце да води работата. Ама кој го одредува и го контролира money flow-от, тој у принцип ја држи судбината на фирмата у раце. Значи, не е битно што ќе смислите, што ќе направите сте тие работи. Ако приходите ви се помали од расходите, фирмата нема да постои. И врз база на тоа се прават сите тие одлуки, после тоа кога ќе дое јајцето на газот да вам го шуриеше, а секакви глупи одлуки ќе треба да се донесат, што никад не би ги донел, иначе, као, нема шанси ја нешто вакво да улучам, што ти ја знам, затоа што прашањето ќе биде или тоа, или утре ставаме ключна врата. И тоа е екстремно битна работа, што секој, што нека многу е лесно, ако прв пат правиш нешто, да тоа е комплетно да, барем ја бев таков на почеток, сваѓаш. Втора работа што ја направив, голема грешка моја е што јас како CTO не бев заинтересиран за продуктот. Ја бев заинтересиран за технички делови на продуктот и за правење на тимот. Ама за actually како продуктот функционира и како фитува со пазарот и со пазарот и со тие работи, воопште сам многу малце бев заинтересиран. Така, така. Кошто наводно имав, нели, кажи го, бизнес луѓе, имавме и продукт луѓе и кажи го, исти тие работи конечно, иако јас мојот придонес немаше да биде одлучувачки, моите одлуки односно тоа како јас ве структурирав и тимот се тие работи ќе беа многу поинакви кои јас многу повеќе се разбрав. Да, програмери и луѓе што се технички да речеме настроени, често знаеме ми опични да бидеме онака спрема ме интересира ова и ме интересира ова и ништо друго надвор од тоа. Најде кој мене ме интересираше едитор да направам и као тоа беше за мене најважното на свет. Мислам, иако фирмата беше тоа што 5 програмери не е битно, ама сега кажам, голема грешка. И од тој аспект, тоа се искуство се стекнува. Од тој аспект, онака, ако почињаш, ако си фаундер, фаундер предпоставува дека правиш фирма, продукт кој што треба да прави пари, овие работи се побитни отколку што actually ќе смислиш и технологијата. Actually, она fake it till you make it функционира. И е предпоставувам многу почесто патеката до успех на повеќето фирми него што луѓето мислат дека е. Пошто луѓето ги знаат само приказ дека некој смислил нешто гениално и тоа е толку добро и како не било битно ништо, толку е тоа подобро од све друго што имаш, што не е битно ништо друго. Онака само се продава и стати работа. Тие приказни постојат, ама веројатно ти не си таа приказна. Затоа што тие приказни се онака како сваѓаш, земеш на рандом семпл од шака луѓе и колку од нив добиле седмица на лото. Так. Но, веројатно никој. И сто пати земи рандом семпл. Да пак ќе биде никој. Така да, на тоа, значи, мене ми е однака една од пријаките приказни, за дигресија пак, Blizzard Entertainment, StarCraft. Значи, StarCraft која правили играта, прво била однака као Warcraft им била хит, на истиот енджин направиле StarCraft и тоа на ништо не личи, има слики однака, говна е однака. Да, ги има на Hacker News, да. Ги има повремено, ги постира. И биле на некој сајм за игри, до нив имало штанд, кај шо имало некој што демоираат стратегија, и стратегија ме изгледала лудило. Ага. И овие сте као, не може да лансираме ние со оваква стратегија. И однака, седуваат, го препишуваат цел енджин на глупости, прават StarCraft е хит. Години подоцна дознава дека стартапов до нив имал само снимено видео и некој човек истренирано да мрда со масо тачно на видео кај што движи ова. Вау! Сега таа фирма, правиме мојата ја гледа инвеститор, исключува сделка, добива пари, ова не се десило, ама сигурен сум дека има многу вакви приказни, кај што онака, добива пари и со тие пари взима тим и прави нешто. Значи, сега кажам дека бизнесот е примарната компонента у правење стартап, поготово во денешно време, кога веќе сите може да, многу е полесно да направиш технологија, него
пред 30 години. Знаеш, пред 30 години луѓето не зна. Значи немаш програмер да најдеш, имало 5 програмери. Да. Така да, каков и да најдеш, имаш competitive advantage. Денеска више немаш. Денеска единствен competitive advantage, а колку пари имаш у банка. Да. Пошто за било шо ќе најдеш програмер. Знаеш, не пројден е дело на е, јас сум паметен програмер и сега ја можам нешто да направам, што други не можат. Не. Поголем комодитет сме него што тоа беше порано, тоа е точно, да. Модифајд е тоа, точно, да, значи програмер. Тоа е најголемиот совет. Сега за понатака има уште многу, ама тоа, мислам дека овие две работи, ако некој ги памти, дека треба, онака, ако сакаш да направиш стартап, биди, кажи го, гледај го као бизнес, а тоа што си програмер, веројатно може значи дека и не треба програмираш него, ќе ти помогне само да најдеш добри програмери за го. Така, и да знаеш што збориш пред потенцијални инвеститори. Така, искористи го како адвентидж во функција на развој на бизнисот повеќе од колку како активен скилсет за... Има еден исклучок тука, освен ако идејата за бизнес не ти е буквално one man show, као сакам да си направам мал ниш сайт за одредена работа, да. Само ја ке си го одржавам и не очекувам него, но тоа шо ке. Или може би продукт насочен за девелопери. Проблемот е што таа е огромна конкуренција, пошто да, сега тоа е као преголема конкуренција. Тоа еш буквално онака секој девелопер at some point од нивната кариера направил нешто такво, така да. Сигурно. Имаш милиони, милиони луѓе конкуренција. Да, заситен маркет. Знаеш колку се помали бариерите за влез, толку повеќе конкуренција имаш. Да, факт. Па затоа што фактички секое што е некое време во девелопмент кариера може некаков тул да направи. Ерго, знаеш, бариерата за влез е прилично ниска anyway. Така. Да. И баш ке имаш и open source, но има ти нешто си направил, некој по памет од тебе го направил, го open source-ирал, така. Да, зошто имаме толку многу libraries во JS и во WebDev светот, exactly. Така, мислам, бизнесот прави value за муштеријата, кој што не ќе се зедат тие ствари. Има и многу други ствари, онака како кои што се од customer service до она. Така да, тоа би било. Супер. Океј. Фала ти што одвој време да ни бидеш на подкастов. Фала ти што ме викна. Така. Ќе дојдеш пак, мислам сигурно очигледно е дека имаш и многу повеќе да кажеш. И... Зашо да не работиш со банки? Да, зошто да не? Може да направиме епизода и за тоа. Да, едно време пред да се вклучам во пакет, размислав што да правам, една од другите идеи ми беше payment процесор. Аха. За мобил payment со Македонија. Добро. Да, тоа еш беше, че не икам со банки работам. Тоа те премисли, супер. Мислам дека некако можам да заобиколам, но нема. Нема. Too much red tape. Океј. И со тоа ви благодарам што ја гледавте и оваа епизода и се гледаме.